Dobroveče, Strumica! Dobroveče, Makedonijo! Dobroveče za četvrtata izborna jedinica, za mojata izborna jedinica! Dobroveče, VMRO, DPMNE! Добро вечер за коалицијата за подобра Македонија. Добро вечер за сите во Слободна Струмица. Уште 7 дена. Уште 7 дена до победата која очекуваме и која ќе ја добиеме. Победата ќе биде голема. Не само заради резултатот, туку и заради противникот и неговите планови. Уште 7 дена и државата комплетно си ја враќа својата самостојност и сувереност и народот покажува на сите кој е и во што верува. 2,5 години политичка криза која ја создадоа вештачки заради некои фантоми кои испадна дека воопшто не постојат. 2,5 години обиди за закрвување на народот и поделби, конфликтност која се пренесуваше секаде низ државата. 2,5 години деструкција и хаос ќе завршат со овие избори на 11 декември. Кризата полека се движи кон својот крај, но незиниот крај ќе биде конечен само ако победата е убедлива и е со 63 пратеници за ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија. Така ќе се запре кризата и ќе се стави крај на планот за мрачни сценарија по однос на нашата држава. Овие 7 дена мора да останеме сите со ладни глави. За жал, не може да се помират сценаристите со ова што ги чека, со овој огромен пораз кој ќе го добијат и само мислат како да испровоцираат проблем. Нервозни се, очајни и фрустрирани се, затоа што не успеа и не успеваат, а пробаа се. Многупати тестирани сценарија во Македонија не им успеа. Затоа што нашиот народ е мудар и се гледа јасно. Нервозни се и ги знаеме многу добро дека може и да не бираат средства. Сме гледале многу примери наоколу, па и во соседството, што се може да направат. Нервозни се и бараат начин како да ја продолжат кризата. Како да го одржат барем уште некое време црпнатиот. Зашто нема друг таков човек кој е спремен се да продаде и се да стори само за да дојде на власт. Дури и се чуделе на што се е спремен. Уникатен примерок на богаташ кој е трчи лажи и кој нема проблем со наведнување на кичмата и со блага насмевка да прифаќа се што ќе му се каже колку и тоа да е погубно за неговата земја. Сакам да ви објаснам што е планот и што всушност стои за двојазичноста која ја најавуваат од СДСМ. Тоа е многу сериозна тема
и не е случајна. Затоа СДСМ пишува и во својата програма за двојазичност и за пренесување надлежности на локалната самоуправа по примерот на кантоните во Швајцарија. Ве молам со големо внимание да го проследите ова затоа што проблемот е многу поголем отколку што изгледа. Крајната цел на двојазичноста е формирање на држава која е бинационална, односно без еден ентитет, туку со два поголеми. На тој начин, наредбодавателите на ЗАЕФ сакаат да го срушат прашањето за официјален јазик на државата, што всушност е главен проблем во спорот со Грција и основот и основа на нашиот идентитет. Идејата е да се формира нова македонско-албанска држава, која ќе се вика поинаку и во која ќе се говорат два јазици без да има само еден. Оттука во графата за јазици на Обединетите нации ќе стои нешто ново, а не македонски јазик. Јас познавам многу однадвор што би сакале наместо македонски јазик во графата да стои јазикот на таа и таа држава. Суштината на спорот со Грција не е само името, туку и идентитетот и јазикот. Тие сакаат да го остварат тоа преку редефинирање на нашата држава однатре и да го скршат идентитетот на македонците. Тоа е крајната цел. Запамнете го ова, затоа што ако не се спротистави македонскиот народ и другите граѓани на Македонија, новие избори, онака силно референдумски, потоа нема назад. Затоа е сето ова сценарио. Ако некој мисли дека е само борба за власт на СДСМ, тоа е само делумно во право. СДСМ сите знаете дека нема никаква сила да спроведува вакви работи. Ова е добро подготвено сценарио и македонскиот народ е на сериозен историски тест. Сакам денеска да упатам неколку пораки. Во вашите раце е одвуката за крај на кризата. Одвучете смело и слушајте си го срцето. Одберете заради добро, одберете затоа што верувате во Македонија. Сакаат да ве подценат, тоа го прават веќе одамна. Играат на карта на внесување на гнев, раздор меѓу нас. Но нас, македонците, никогаш низ историјата не не водел гневот и омразата. Туку обратно, не водела љубовта кон татковината, разумот и сваќањето што е најдобро за државата, за Република Македонија. Правеа фабрики за афери со тој чаушот. Замислете до каде им одеше умот. Лажеа дека има фантоми, не 100-200, туку 500.000 фантомски гласачи. И мислеа дека тоа туку така ќе им помине. Сега бесрамно лажат и си играат со чувствата на нашиот чесен и напатен народ. Дека ќе давале плата по 500 евра по човек и слично. Лага до лага. Не бараат ниту средства, ниту начин како да прелажат некого, дури и злоупотребувајќи ја маката на луѓето. Тоа е нивниот начин, како тие работат. Но тоа им е погрешно, затоа што не го имаат разбрано македонецот. Македонецот е чести човек, кој вредно работи, си ја сака државата и знае јасно да одбери што е подобро за него и за државата. Затоа и нашата кампања е базирана на тие зборови. Знаеш што е подобро за тебе и за Македонија. Затоа што ние не го поценуваме нашиот сограѓанин, туку цврсто веруваме во неговата просенка. Ние веруваме дека тој ја знае целата слика за тоа што се случува во државата.
ние веруваме на неговата мудрост и во неговата љубов кон Македонија. Вие знаете што е подобро за вас и за Македонија. И никој друг не може да ви го каже тоа и не смее да ве подцени. Вие сте слободна оваа држава и ние сме свесни дека вие го знаете тоа. И нема да дозволите разни сценарија да ја урнат оваа држава. Само затоа што пронашле двајца, тројца несовисни екзибиционисти во политиката, кај опозицијата кои се спремни се да прават и својата лакомост и очеј ги нарекуваат храброст, демек се одважиле нешто храбро да направат. Тоа не е храброст, и вие го знаете тоа. Тие се далеку од тоа што ви се представуваат, и вие знам дека го знаете тоа. Тоа се нечесни луѓе, кои посегнаа по собствената држава, не бирајќи средства, туку само затоа што некој од горе ги спремал. Тоа што го прават има и друго име. Се вика изневерување на собствениот народ и на собствената држава. Но тие се премногу слепи, заслепени од опојната мок, на тие што ги влечат конците и не можат да го видат тоа. Ова е градот кај што најдобро го познаваат нашиот противник. Токму и затоа овде е највисоко негативното мислење за него. Ги познаваат неговите методи на работа, по принципот едно евро ваму, едно таму. Знаат за тендерите, кои си ги расфарва по роднини и пријатели од Струмица. Знаат за глобал, како се тврдеше дека се е законски, па потоа си поднесе барање за легализација на дива градба. А истиот, како градоначелник, им подпиша решение за легализација на дива градба. Истиот тој кој говореше дека се е легално и дека против него имало хајка. Знаа дека тој човек знае да си лаже и ништо да него секира. Сите овде го знаат Зоран Заев. Драги мои пријатели, сакам вечерва да ви ја објаснам крајната цел на сето ова што се случува во Македонија. Може би ќе делува чудно за некого што вака отворено ќе зборувам, но состојбите се сериозни и не може да се премучат. Драги браќа и сестри, во моментов стоиме исправени пред многу важна одлука, која за нашата генерација и за Република Македонија има референдумско значење. Од тоа како став ќе завземеме сега, ќе зависи каква иднина ќе имаат и во каква држава ќе живеат нашите деца и внуци, генерациите македонци кои ќе дојдат после нас и сите граѓани на Македонија. До овој момент, од историско значење, дојдовме после долг и тежок период за сите граѓани на нашата земја. Период на вештачки создадена криза, сценарија за дестабилизација, чија крајна цел ја гледаме токму деновиве во најавите за редефинирање на нашата држава. Но и период кој го поминавме заедно, рамо до рамо со вас. Ова беа тешки времења за Македонија. После 2,5 години во кои Македонија беше држена во агонија, вистината излегува на виделина. Новие парламентарни избори кои се пред нас, изборот е помеѓу две алтернативи. Едната опција која создаваше кризи и другите кои покрај се трудеа да работат, да помагаат, да создаваат и покрај сите пречки и обструкции. Едните кои сеја омраза и поделеност и другите кои покрај се работеа на конкретни проекти и мерки кои го подобруваа вашиот живот. На крај на сето ова, секој од вас треба да се праша самиот. Со кого ќе ви биде на вас лично подобро? Кој ќе сработи повеќе? Кој подобро ќе се справи со економските предизвици? Со кого ќе се чувствувате посигурно?
кој има подобар кадар и подобра програма, кој држи повеќе додадениот збор, кој ќе отвори нови работни места и ќе овозможи повисоки плати, пензии, социјална помош, на кого повеќе му верувате, кој ќе биде достоинствен пред усени и со кого нема да се срамите, кога еден ден ќе погледнете назад, кој ќе ги штити државните интереси подобро. Во суштина, ова е едноставен избор и покрај сложените околности во кои се прави. Избор помеѓу две комплетно различни концепции и избор помеѓу двајца кои се кандидираат. Ако веруваш во Македонија, твојот избор е јасен. Со гласот за нас, гласаш и за 70.000 нови работни места во Македонија. Со гласот за нас, гласа за зголемување на платите во јавниот сектор за најмалку 10,25%. Гласаш и за зголемување на пензиите за најмалку 10,25%. За зголемување на социјалната помош за најмалку 50%. Со гласот за нас, гласа си за зголемување на минималната плата постепено до 14.000 денари до 2020-та. За продолжување со изградбата на трите нови автопати Демиркапија-Смоквица, Скопје-Штип и Кичево-Охрид и за обновување на автопатите Смоквица-Гевгелија, Куманово-Скопје, Неготино-Демиркапија, Велес-Градско, за изградба на нови автопати од Скопје до Бласе, од Гостивар до Кичево, од Требеништа до Струга. Гласаш и за 6 нови експресни патишта со 4 ленти. Ранковце Крива Паланка, Штип Радовиш, Штип Кочани, Охрид Пештани, Битова Меджитлија и веќе започнатиот експресен пат Градско Прилеп. Гласаш и за продолжување на градба на пругата кон Бугарија и од Битола до Грција. Гласаш за новите набавки на возови во Република Македонија. Гласаш и за набавување на над 3700 апарати медицинска опрема во вредност од 33 милиони евра и изградба на новиот универзитетски клинички центар Мајка Тереза. Изградба на клиничкиот центар во Штип, изградба на болницата овде во Струмица и многу повеќе. Гласаш и за рестартирање на стопанските капацитети жртви на транзицијата, отворање на, односно создавање на рурални развојни зони. Гласаш за 600 милиони евра нови средства за субвенции за земјоделците и руралниот развој. За нови реконструкции на стари училишта и изградба на нови училишта. За изградба на нови спортски сали, за нови студентски домови и реновирање на старите. И тука во Струмица ќе се реализираат низа проекти, меѓу кои изградба на нов пливачки базен со ватерполо димензии, две повеќе наменски игралишта, два двојни тениски игралишта, две двојни тениски игралишта, 4 баскет игралишта, една фитнес зона на отворено. Ќе реконструираме 4 училишта и изградиме 3 нови спортски сали. Нова специализирана читална. Ќе отвориме 2 нови детски градинки како и дневен центар за повозрасни лица. Ќе ги реконструираме регионалните патишта. Струмица Новосело, Струмица Попчево, Белотино Рич, Конче и регионалниот пат Радови Струмица, како и патиштата до селата Воиславци, Судурци и Калугерица. Ке ги реконструираме патиштата Брана, Водоча, Рич, Свидовица М6, Сачево и Дабиња, Просеникова. Ке изградиме фекална канализација за Добрици, за Дабиле, за Просеникова и други. Ке ја довршиме изградбата на Стариот театар, како и Центарот за култура Антон Панов, кој ќе биде темелно реновиран. Ќе доградиме веќе започнатата обшта болница овде во Струмица и ќе набавиме 125 медицински апарати. Ќе го изградиме
магистралниот гасовод Штип Хамзали Струмица Гевгелија во вкупна должина од 110 километри. Ќе обезбедиме средства за пречистителна станица за отпадни води со капацитет за 54.000 жители, за што ќе се инвестираат околу 7 милиони евра и многу, многу други проекти. Драги пријатели, сега е моментот кога треба да се потрудиме оваа криза на 11 декември да ја затвориме и да ја претвориме во една можност. Тоа е денот кога сите заедно ќе се спротиставиме на ова сценарио, кое што се спроведува во Македонија. Бидејќи знае народот што се случува и што сака, знаеш и ти многу добро што се случува во државата, секој од вас. Но со изборите на 11 декември ќе им покажиме не само на скептиците во државава и оние кои работат на ова сценарио тука, во Македонија, туку ќе видат и соседите, но и народите пошироко, дека овде живее горд и достоинствен народ, кој со оваа генерација ќе го победи сето она што и се прави на Македонија. Судбината на Македонија е во твои раце. Ова е историски момент во кој се носи многу важна одлука. Одлука која наведум некому можеби и ќе му се чини не баш едноставна, но во суштина е многу едноставна. Свесен сум дека и ти знаеш што е исправно. Слушај си го срцето. Знаеш и што и се случува на Македонија. Но исто сум свесен и дека разни креирани сценарија нема да можат да ти го поматат фокусот од големата слика. Сега е твоето време. Сега ти се прашуваш и ти го даваш одговорот. Ти и никој друг. Затоа што некои прашања на вистина заслужуваат одговор. Зад параванот за гласање сам со себе, таму е твојот одговор. За малите нешта, ама и за големите работи. А пред се на твојата татковина Македонија. Слушајте си го срцето. Сетете се на моментите кога сте биле вистински срекни, кога сте направиле успех на било кој план, кога сте се израдувале на добра оценка во училиште, кога прв пат сте се влюбиле, кога сте славеле матурска, кога сте положиле приемен или ви известиле за прием на факултет, кога сте го кажале судбоносното да со саканата или саканиот, кога сте тргнале по невестата со ударот на тапанот, како ви чукало срцето, кога сте го славеле раѓањето на вашите поколенија, кога вашите родители ви кажувале за нивните родители и ви кажувале за нивните родители како еснафи, какви луѓе биле, полни со принципи и боемска нарав, со мудрости, поговорки и шеги. Сетете се на моментите кога победуваа кошаркарите, ракометарите, кога се славеше 20 годишнината од државноста. Какво беше чувството на гордост кај сите? Тие чувства, тие моменти, сите тие минути и денови, тоа е твојата Македонија. Тоа е твојата Македонија. Македонија не е полна со омраза и со поделеност. Не. Твојата Македонија е полна со љубов и со убави моменти, со гордост, со достоинство, со смеа и посветена работа. Тоа е твојата Македонија. Ти решаваш за тебе. За тебе и за твоето семејство. За сопругот и сопругата. И за децата. За твоите мајка и татко. За баба ти и дедо ти. За внуците. И кога решаваш, помисли и на твоите стари и на оние кои одамна не се со нас. Но и на оние кои доправа треба да живеат овде. Јазикот е нашата татковина, велеше Блаже Коневски. Затоа гласај, кажи му и на твојот сосед, на твојот пријател, соселанец и сограѓанин, на другарите од мало,
на друштвото средно, оние на клупите и на стадионите, во салите и фабриките, по пазарите и нивите, во зградите и куките, дека на 11 декември е денот. Почукни ги по рамото, прегърни ги им, кажи им, доаѓа денот! Доаѓа денот! Ова е вашата Македонија! Сите вие одлучувате! Вашиот ден, нашиот ден, кога ќе се слави повторно, кога Македонија ќе победи заедно со вас, со сите вас, денот заради кој еден ден ќе бидат горди да кажат да, и јас бев дел од таа генерација која покажа како се сака Македонија. Дел од оние кои го победија мрачното сценарио за редефинирање на државата. Дел од храбрите и горди македонци и граѓани на Македонија, кои рекоа едно големо не на оние кои го спроведуваат и стојат за тоа. Слободно, демократски, фер, без притисок, убеди го во аргументите и разбудија вербата во него. Ако ја имаме, да ја разбудиме, ако ја немаме, да ја создадеме, велеше Гоце Делчев. И без страф, затоа што тебе никој не те испошил, ниту пак може да те испоши. Ти си дел од огромното мнозинство. Овој глас нека се пренесе низ целата наша држава, од Струмица до Скопје, од Крива Паланка до Дебар, од Охрид до Куманово, Велес, Битола, Штип, Гевгелија. Нека се пренесе гласот на победата, гласот на вербата во Македонија. Спомнете ги. Спомените и плановите за напредок и успеси. Нека се пренесе гласот силно и осечно, гордо и стамено. Тоа е гласот на нашиот народ, кој си ја сака својата држава. Ти знаеш кои сме и што сме, се знаеме долго. Со сите мани и предности, предизвици и успеси. И дека работиме многу, и дека се бориме многу, и ти знаеш дека за Македонија се работи. Сега е твоето време, заедно со нас. Избори се! Избори се! Избори се за повисоки плати, пензии, социјална помош, земјоделски субвенции. Избори се за нови инвестиции и нови работни места. Избори се за нови болници, поевтини лекови, нови куќи и станови, нови училишта и знаење. Избори се за нов инвестицијски циклус и раст на бизнисот. Избори се за нови водоводи, автопати, електрани, гасоводи. Избори се за членството во НАТО и во Европската Унија, ама како природна работа на принципи и на вредности. Избори се за правото на глас, да можеш слободно да избираш. Избори се и покажи дека си слободен човек и дека си патриот во оваа држава. Но пред се, избори се за твојата татковина, затоа што ако Македонија ја немаш, а се друго имаш, тогаш ништо немаш и ништо немаме. Македонија е твојата држава. Не дозволуј да ти го земат она што најмногу го сакаш. Имаш и мудрост, имаш и храброст, имаш и сила и чест. Македонија те вика, Македонија ќе победи, ти одлучуваш. Избори се, избори се за Македонија, за твојата Македонија. Доаѓаат убави времења, времења на напредок и на работа, да сте живи и здрави. Македонија победува, вие победувате. Победуваме! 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 Нека е вечна, независна и суверена Република Македонија!